Нема да зборувам за никој од овие, тука што се, врните имиња во науката, ќе зборувам во суштина за една епидемија што владее во последните години во науката, а тоа е измамите, лажењето во науката. Ќе видиме какви се ситуации среќаваме не во науката на земји што се во развор, во развој, туку што направиле научници што се веќе етаблирани, што доаѓаат од развиени земји како Јужна Кореја, Америка, Германија, Франција. Ќе видиме какви се последиците од нивните деянија, што добиле со лажната наука во моментот, што изгубиле, што добило општеството, што изгубило општеството од нивните деянија. Ќе видиме после тоа каква е ситуацијата накратко со плагијаризмот на светско ниво и ќе видиме како понатаму сето тоа е пресликано на некој начин во некои сегменти во науката на научниците во Македонија. Значи, од неколку дела се состои ова предавање. На почетокот само да кажеме дека не се сите мажи овие што ќе ги кажам, има и неколку жени, меѓутоа повеќето се мажи од измамниците. Она што е, што на некој начин фасцинира во негативна конотација е дека има добитници на Нобелова награда кои што во суштина правиле измами, научни измами и после тоа име одземена Нобеловата награда. Тоа е скандал на скандалите. Меѓутоа, за да измамиш толкава научна популација, за да измамиш толкава научна комисија што ќе ти даде Нобелова награда за физика, треба стварно да си премногу паметен или премногу идиотски паметен. Ове го знаете, така, баронот Минхаузен. Значи, тој бил, најверојатно во легендите, барон шо лажел, ама за чаламење, за некоја слава во тоа време во Германија. Е, овие, баронов Минхаузен, познат како најголем лаж во историјата на човештвото, вода може да им носи на овие овдека што се опишаните. Во секој поглед, затоа што тоа тие што го излажиле, ако било вистинито, не знам сега како светов ќе се одвивал, најверојатно айфоните наместо 1000 евра ќе коштале 100 евра, најверојатно патот до месечината наместо 8 дена ќе траел 2,5 часа. Во таква ситуација ќе се доведело општеството. Зошто се лажи во науката? Пред се за пари. Значи, број еден се парите. Знаете, научниците се најверојатно најсиромашната категорија на граѓани. Ама има огромен број што во развиените земји многу можат да добијат корист, особено ако си на врвот на науката. Овие сите што ќе ги представиме биле токму на врвот. Значи, какви премиери, какви председатели на држави, тие биле херои на своите земји. Се лажира или се мами во науката за слава, се мами за добивање на позиција, за унапредување во кариерата. Значи, тие се во суштина работите, многу почесто се мами за, од тие аспекти, отколку од она што го викаме на битолски, чаламење. Иако има и такви научници што сакаат да се представуваат по конференции, што сакаат да кажат колку тие биле важни или колку придонеле за развојот на науката. Сето е тоа окей, ама во науката денеска се е јавно. Секој она што сте го работеле може да го повтори и да види така или не е така. И знаете дека тоа не оди лажењето до бесконечност. Еден ден сето тоа од некого ќе биде откриено, е после тоа и да тешките моменти. После тоа сето тоа паѓа во вода што сте го лажеле и некој треба да плати. Не значи дека треба да плати во кеш, ама на некој начин да носи консеквенции за своите действија. Што се смета за лажирање во науката? Измислување на резултати, многу честа појава. Штимање на резултати, сте добиле некоја зависност ни вака ни така и можете, нормално имате програмчиња, сите точки да ги доведете во линија каква што вас ви одговара. Дали таа ќе биде линеарна зависност или не знам некоја логаритамска зависност. Значи, постојат три типа на лаги. Има лага, проклета лага и статистика. Ако сакате нешто да, што не ви е како што треба, применете статистика, секогаш ќе биде како што ви треба. Исто така, водење на грешна дискусија е научна измама. Значи, многу често вие, што би рекле нашите, можете да си ја вртите воденицата на своје.
како што ви одговара во конкретната ситуација, приказната да ја составите, а не така како што резултатите од експериментите тоа ви го покажува. Значи, исто така, копирањето на резултати од други автори, што се веќе публикувани, без дозвола, е на некој начин научна измова и, тоа, и за тоа исто така ќе зборуваме во ова предавање. Ама не е лажирање, не е лажирање, ако врз основа на добиените резултати, вие имате некоја своја приказна, што вас ви се чини логична дека е така. Може би е грешна, ама вие врз основа на нормално на литературните податоци, кажувате дека најверојатно тоа може да биде тоа, најверојатно ефектите се должат на тоа и тоа, значи не е тоа лажирање. Може би грешни ви се размислувањата, ама тоа не е грешка. Не е грешка во смисла дека правите измами. Што се консеквенциите од сето тоа? Доколку на некој начин, еден ден бидете фатени, откриени дека тоа сте го лажирали. Губење на позицијата, губење на дипломата, ќе видиме и такви ситуации има. Губење на угледот, не само личниот, туку и на институцијата каде што сте работеле. Парична казна, затворска казна. Значи, сето тоа се работи кои што лесно некој во нормална држава може да ги добие, доколку се утврди дека на големо ниво направил лажирање и некој имал зијан од неговите лажирање. За некој да прави наука, некој треба да ти даде пари. Така, ти дава пара, ти даваат пари или спонзори, или фондации, или државата. После тоа некој си ги бара назад тие средства, ќе те тужи и ќе си добие тоа што треба. Кои се најголеми измамници во науката? Број 1 кинезите, најверојатно број 1 прим индијците, латиноамериканците. На кинезите знаеме и индијците, над милиарда луѓе во секој од тие држави, нација, им треба на некој начин, на кинезите посебно херои им треба. За таа маса да ја контролира, тој треба да си го има херојот. На неговото население да му каже, еве, ние сме најразвиената нација, најголемата нација, најпаметната нација. Во 2005 година имаше обид да се компромитира, значи Советот што ја даваше Нобеловата награда за физика, им доделиле кинезите 4 милиони евра, на четворица, за да Кинес добие Нобелова награда за физики. После сето тоа беше откриено и настана скандал. Кинезите немаа добиено Нобелова награда до оваа година за медицина. Оваа година ја добија од областта на микробиологијата беше. А инаку индиците, гледајте, ова вие што го знаете, препишување, ништо не е. Гледајте како се препишува во Индија. Чопоративно. Ама ги има секаде, значи овие измами. Ги има и кај нас, нормално, не сме имуни на сето тоа, ама овие што ќе ги представиме сега се измамници од најразвиените земји. Ова е доктор по ветеринарни науки, работи во биомедицина, кореанец Хванг Вусук. Значи човекот работи на молекуларна биологија, клонирање, и имаше огромни успеси во периодот од 2004 до 2006 година. Имаше клонирано, кажуваше дека има и имаше клонирано човечки ембриони, има исто така клонирано клетки, ембриони од куче. Во последно време и од којот, кучето било многу тешко за клонирање, не знам зошто е така. Значи овој имаше во суштина статус во Јужна Кореја на божество. Значи, на Бог таму. Број 1 беше тој, цела нација се гордееше со него. Она што го презентираше беше врв во науката, во биомедицината. И сигурно ова ќе беше една од Нобеловите награди на овој доктор. Имаше буџет годишен милиарда и нешто долари. Можете да замислите за наука колку е сето тоа. И респектабилност ненормална, значи почит од целиот свет за тоа што го работел. Работеше со врвните генетичари од светот, имаше група, или имал група во тоа време, од преку 150 луѓе што работеле за него наука. За да ти им дадеш плата, за да целата наука оваа работи, знаете колку сето тоа кошта. Значи, ви кажувам, каков председател, каков премиер, каков крал на
Јужна, односно цари имаат тие таму, на Јужна Кореја, овој беше број еден. Се додека не се откри дека во суштина целата работа него му била од етички аспект нерегуларна. Значи, направил фабрикување на резултатите, донорите му биле на клетките од неговата лабораторија или на црно некаде ги земал, имало фабрикување на голем број од експерименталните резултати и во 2006 година, прво откако се откри ситуацијата, овој неговиот најблизок соработник замина, откако виде тој предходно. Нормално секогаш кога ќе те фатат на почеток, никогаш не кажуваш. Се браниш, не е така, не може, не е ова, не е она. Меѓутоа, луѓето повторуваат тоа што си го работел. Прават експерименти или гледаат од етичка гледна точка дали тоа што си го работел е коректно. Некој има анонимна дојава или официјална дојава дека си направил нешто како што не треба. Е тогаш овој што беше херој на Јужна Кореја изгледаше вака. Видете го, значи, овој пат од овој најсамоуверен човек како изгледа овдека. Човекот што имаше најголем буџет за наука најверојатно во светот. Видете ги како изгледаат неговите докторанти или постдокторанти после откако се откри целиот тој скандал. Овдека во најголем дел од случајот за него станува збор за исклучителен научник, исклучителен. Значи, меѓутоа тој ја изгуби титулата, ја изгуби работата, условно е казне 2 години в затвор во 2009 година, ама се врати пак назад. Се врати, доби грант, направи патент и пак работи во истата таа проблематика, ама за друга институција, не за истата. Мислам за канадска сега некоја работи. Ова е од областта на физиката, на природните науки, ова ми е омилен. Значи омилен во негативна конотација. Јан Хендрик Шен, германец, докторира во Констанца во 98 година, просечен студент физика, и после тоа најдува постдокторска позиција, истражувачка во Нью Джерси, во лабораторијата на Бел, една од петте најдобри лабораторији во светот во физиката, значи после Беркли, НАСА, овие се трети најверојатно, и работи, значи овој просечен студент, ништо не кажувало дека во теко на докторските студии ептен екстра. Работи во областа на физика на цврсто тело, областа на наночестички и областа на спроводници, транзистори, ама на молекуларно ниво. Значи, дечкото утврдува, односно синтетизира честички на молекуларно ниво, наночестички се тие, кои што имаат извонреден потенцијал за да спроведуваат електрична енергија. Значи, можат да служат како елементи од еден транзистор, во суштина, во кој што овие силиконски плочи што ние ги имаме во лаптоповите, во мобилните телефони, сите тие на молекуларно ниво се упростуваат. Нормално цената е тука ради овие сите делови на тие девајси, на тие уреди. Ова која ќе се воведи на молекуларно ниво, цената 90% ќе падне. Исто така, кажува дека голем број од нив се имаат одлични својства да бидат кондензатори, да ја кондензираат електричната енергија, да ја зачувуваат на некој начин, и тоа значи дека овие батерии наши ќе имаат многу подолг век на трајање до што овие сега што ги имаат. На неполни 30 години добива огромен број на награди, добива Material Research Society во 2002 награда, која добива оваа награда годишно, обавезно добива Нобелова награда понатаму. Значи, обавезно. И дечкото е 30-тина години, дечкото е херој на неговата лабораторија во Бел, во Нью Джерси, публикува 4 трудови месечно, на секој 8 дена има еден труд. За една година публикува 17 трудови во списанијата Science и Nature. Тоа знаете што значи исто? Исто како на Македонија, да ја кажат сега, Македонија е светски првак во фудбал, а таа не учествувала во фудбал, на тоа ниво е овие списанија да публикуваш. Во оваа просторија овдека, професорот Бошнаковски е единствениот што има публикувано во Science, и толку од Македонија. Овој по 4 месечно. Неговиот
Неговиот ментор го имаше на некои од сликите, да, овој со белата коса, кажува, толку е тој предан на работата, толку е тој, значи, паметен и она што го направи е толку вредно, да ја само одам по конференција и го презентирам сето ова и на некој начин ловориките ги собирам, а корегирам само англискиот, затоа што овај доаѓа од Германија, не е јазично говорно подрачје од Англија и секогаш има проблеми. Така да вика, јас кој тој пишува, јас не можам да го следам со корегирањето. Значи секоја недела прават еден труд, обично ако направиш два труда во годината во солидни списанија, треба да ти се поклонуваат сите. Германец на 31 година доби понуда да биде главен менаџер на сите Макс Планк институти во Германија. И тој тоа, значи, го кажа одбивањето како јас сум научник, ова е некоја церемонијална позиција менаџерско организаторска, не е доволно добра за мене. Сакаше да им каже, јас сум премногу добар за сето ова. Макс Планк се број еден институти во светот најверојатно како мрежа. Ама сето траеше се додека во три трудови во Science, Nature и Science, една иста крива со исти карактеристики, тој ја представува за три различни експерименти со различни бројки. Нормално некој има исто така и дошепнато, и се формира комисија, ова е поле што многу луѓе работат на него. Сите пробуваат, никој не успева да види дали е тоа така или не е така. Односно, сите добиваат негативни резултати. Сите викаат, не е возможно ова што си го презентирал. И сега, оваот како го виделе, имало дојава, представка и се формира комисија за да ја испита на лице место неговата работа. Што му кажуваат? Ајде да ги видиме оригиналните резултати од компјутер, од инструмент како ти излегле. И овој почнува со приказните од наш калибар. Ама компјутерот ми се растипа, па сега еве го не може да меморијата, значи USB-то го загинав и овие сето му стана јасно. После тоа направија панел, комисија која што во суштина ги испитуваше сите тие резултати и докажа дека сето тоа било, значи, измислено, апсолутно измислено. Што направи Јан Хендрикшен? Ја изгуби работат. Бел, репутацијата ја изгуби, неговиот ментор ја изгуби позицијата. Освен него, па никој не беше друг казнет од коавторите. Ја изгуби титулата во Германија, му беше одземена, голем срам за Германија нанесе, значи на почетокот на 2000-тите години. И сега, во моментов, се уште гледам дека во 2008-2009 пак почнува да се занимава со наука, ама нема адреса каде. Нема, значи вук самотњак најверојатно. Инаку тројцата најголеми научници, кои што се најголеми измамници од областта на физиката, се овие тројцата. Еден е близко до нас, Виктор Нинов од Бугарија, кој што кажа дека го измислил елементот со реден број 118, ононоктиум. Нормално, сето тоа беше после тоа откриено дека не е така, ја изгуби титулата, ама денеска се уште работи како професор во Америка. Овој, веќе ви кажав, ме изгуби се што можеше да изгуби, а овој, овдека, во суштина, Джон Кромвел Матер во 2006 година доби Нобелова награда за физика. Нобелова награда за физика, е кај што ја добива Нобеловата награда за физика, работеше во лабораторијата во НАСА и беше еден од оние кои што на некој начин ја фаворизираа теоријата на големата експлозија Биг Бен за настанокот на светот, нормално преку експериментални резултати. Сето тоа што го дизајнирал тој, сето тоа што го добил од некој сателит кој што му испрајкал резултати, во суштина целото го измислил, односно ја испревртил целата приказна како што него му одговарало. Овој скандал со, значи, со Джон Кромвел дојде до белата куќа. Му беше одземена Нобеловата награда, меѓутоа, поради тоа што е овој голем филозоф, поради тоа што е екстремно интересно неговата наука што ја кажувал, овој се уште е како идол за многу генерации. Значи, се уште работното место му е во мирување, во НАСА, меѓутоа како некој советник го третираат таму. Е, сега замислете го, да добиеш Нобелова награда за физика и да ти одземат колкав е срамот. Ама уште е поголем срамот
за овие, не овој овдека е кралот од Шведска што му е дава наградата, туку тие во комисијата. Како можеш да ти дојде до Нобелова награда нешто што е тотална лага? Значи тие се, не знам како, или многу преблиску до него, или како кинезите што направили, мада не верувам за во таа приказна. Овие се уште двајца од физиката во суштина што доаѓаат до феноменални откритија како ладна фузија во суштина да направат, и тие двајцата се американци, и нормално и тие ги губат своите работни места затоа што сето тоа што го презентирале во суштина никој не може да го провери, сето тоа е лага. Ова е еден светски француски имунолог Жак Бенвенист, кој што стварно бил одличен во својата работа, мртов е сега во 2004 година почина, и овој излезе со една теорија која што сите ги стапи, са сигурно имате гледано и занезе, таа теорија кажуваше едно. Водата има меморија. Водата се однесува како живо суштество. Значи, што кажуваше тој во принцип една работа кажуваше, дека ако направите бескрајно разредување, растворате некој лек во вода, после тоа го екстрахирате тој лек, водата има меморија дека дошла во контакт со такви молекули, и после таа вода, како цвета водичка, можете да ја користите за лекување. Значи, сте ставили некој цитостатик, ќе му ја давате после бескрајно разредена на болните од рак. Ама тоа уште друго кажуваше понатаму. Тоа што имал структури во цврста состојба, каде што кажува дека водава која ќе ја пуштиш опера, 9-та симфонија од Бетовен, таа има еден спектар, мирна е. Која ќе пуштиш од Guns N' Roses Welcome to the Jungle, се нервира. Друго кажува. Значи, врска шо нема. Нормално, такви си имал кој знае колку спектри снимено и експерименти. Го објавува трудот во Nature, ама едиторот во исто време кажува, ова е doubtful, ќе провериме дали е така, одат во неговата лабораторија, сите експерименти ги проверуваат, што во суштина тој ги прикажува, никој не излегува така. Умре, ама не кажа дека лажал. Значи, тоа е. Инаку, значи, во молекуларниот инженеринг имаме и доста други измамници од Франција, имаме од Америка, имаме и еден доктор кој што во суштина правил уште пострашно нешто. Третирал пациенти заболени од рак со лек кој што не бил регистриран, кој што не бил испитан предходно. Тој добил 5 години, норвежанец. Инаку општо, која се гледа, голем број научници лажирале. Значи, Галилео Галилей направил теорија, ама имал страф да ги фрла неговите објекти од кривата кула во Пиза, секогаш чиракот му ги фрлал, а тој долу чекал и запишувал таму, мерил колку време требало да помине на какви предмети. Ајнштајн исто така лажирал, ама не затоа што сакал да лажира, туку нешто го терало однатре, затоа што тој направил теорија, е после тоа треба да се со експеримент да се потврди. Дали е теоријата така, точна или не. И тој во експериментот добива различно од теоријата и си вика, ој експериментов е грешен, нешто дај тука нешто чештим нам, за да ми се поклопи колку теоријата. А во суштина после тоа самиот увидел дека во теоријата нешто некаде имал во некое магнетно поле грешка, така да теоријата му била грешка, математиката не е експериментот. Такви некои, Луи Пастер исто така, лажирал. Значи, овие се работи кои што можат да те доведат на врвот и стрмоглаво да те пуштат на долу. Овие се работи од кои што обшеството може да стане наеднаш славно, државата, и во еден момент да биде најголемиот лаж во науката, значи да ти поремети се во тоа обшество. И веќе веднаш ќе знаат како да те гледаат другите, која ќе рече некој, како што сега кажуваат, абе, Бугарија, абе, Македонија. Значи, такви работи, нормално за Америка, сега и за Јапонија, и за Јужна Кореја, и да се случи ова, тие си се тие. Ама мрљата, точката им останува посебно за тој од Нобеловата награда што имаше добијање. Сега ќе се префрлиме малку на подруг тип на измами, на лажење, плагијати. Копи-пейст, значи работи, што во последно време се применуваат смртски. Пандемија има во светот. Од сите, и од наставници, и од професори, и од студенти, и од ученици, и од сите, и од новинари.
ќе видиме неколку примери и ќе видиме од каде доаѓаат и што се консеквенциите. Карл Теодор цу Гутенберг, племенит, министер за одбрана на Германија, млад, немаше ни 40-тина години, се сметаше од ЦСУ, од сестринската партија на Меркел, од Баварија, за наследник на Меркел. Значи, сигурно ќе беше канцелар на наредниве избори, ако одеше секако што треба. Елоквентен, секогаш од добра фамилија, зборот му се слушаше и беше човек од акција. Што значи тоа човек од акција? Значи, која ќе кажеше тој во неговиот ресор, некој направил грешка, оставка, отказ, бркање, веднаш тоа се реализираше. И сите имаа страво почит од него. Од друга страна, беше многу близок со народот. Значи, одеше во сите шоуа, по сите медиуми, многу добро зборуваше, многу добро изгледаше, изиграваше шоумен, диджеј во емисии, така да ке речиш, ова е стварно близко до народов, го бива за се. Ама која ќе видите оваа залижана, маслосана фаца, знаете дека нешто не е во ред. И јас во Германија бев баш во тој период и викав, абе како можете ова да го сакате, 95% го поддржуваа од сите германци, не само од неговата партија. Нешто не е природно кај него, го гледа. Имаше докториран од 2007 во Байроит, во Баварија, право, значи, и се гордееше на својата докторска титула. Доктор по правни науки, све беше у реду, само многу ги користел Ctrl C и Ctrl V, овие функции. И 95% те сакаат, 5% не те сакаат. А од тие 5% па се најдуваат некои како овие анонимуси, што се екстремно паметни. И знаат да ти буричнат, сите докторати во Германија, исто како кај нас на универзитетот, се онлайн достапни, секој може да ги провери во секој момент. И најдуваат за пријателот дека неговиот докторат е 69% плагиат. И наеднаш скандал, значи, во државата, тој не е тука, во Афганистан е. Кажува, слуша тогаш во Хиндукуш, вика, ова сето што кажувате, глупости, вика, тешки глупости, вика. Нема врска, вика, сето тоа, невозможно. Се враќа во Германија, имаше дебата на парламентот за неговата титула. Во моментов кога има пленарна седница, значи сега сите сне овдека, тој свикува три новински агенции, кај него, видете колку има, а сите го чекаат цела Германија, и вика, има некои грешки, ама ова што кажа, вика, нема проблем, докторатот си е мое, чисто дело, и така да си останувам на тоа, тие грешките, вика, се извинувам што се направени, ненамерно се направени. Тоа значи веднаш подценување на интелектот на сите новинари, а новинарите во Германија не се со надимоци, сарми и буреци, таму имаат стварно дигнитет тие. Така ли? Така. У реду. Која го фатија во машина, која го фатија на секоја една емисија, а не го вадеја од емисија, цело време притисок огромен. Е, тогаш дојде стапи, намерно или намерно, Меркел на сцена, кој ше беше најблизок соработник, и на Меркел, чисто маш е научник, даде една изјава. Вика, мене, тој ми е добар како министер, како научник, ја не го гледам, тој што сака таму нека си прави. И овие вика, чекај, ти овој човеков, ти е добар што седи до тебе и што ти прави лице, а надвор може да убива луѓе и ти викаш, мене надвор не ме интересира што ти прави. Значи, не знам дали намерно беше таа изјава од Меркел, и овие го направија бавча. 100.000 луѓе, научници, се подпишаа во еден ден во Германија и го принудија во суштина да даде оставка. Си даде оставка, си замина. Значи, тоа беше прв таков случај, некој да даде оставка ради плагијат во науката и си замина од политиката во 2013 година. Него го наместија да биде председател на Комисија за откривање на плагијати во Европска Унија. И тој вика, се зафркаваше, се уште има таа позиција, вика, па јас, вика, имам најмногу искуство со таа работа, така да знам јас најмногу како треба, најлесно, да постапувам во тие работи. Освен после тоа, ако се открито, значи, имаше
не виде наплив на откривање на лажни докторати. Еве неколку ќе ви кажам. Овој го знаете наш окорели клетник што не мрази Јоргос Шаци Маркакис. Таму беше од либералите, што се караше со Мирка и со не знам со Миленко таму, исто се кажа дека е плагиат неговиот докторат го изгуби. Од неговата европратеничка Силвана Мерит Кох исто така го изгуби 36 некаде проценти и најдоа плагиат. После тоа ево е Сена Јаков. Министерката за образование и наука во Германија, плагиатор, доктор Но, Шаван ја изгуби титулата, ја изгуби позицијата, ама се уште се тужи затоа што тврди дека не било плагиат, тоа што го направила во 1982, мислам дека и беше одбранет докторатот. Инаку, од овие вака, ајде на повисоко ниво личности, што имаат дадена оставка ради плагијати, е председателот на Унгарија пред 3 години, а огромен број на видни личности, професори, добитници на полицерови награди, историчари, значи, имаат во светот дадено оставки, изгубиле работа затоа што во суштина направиле копи-пейст плагијати или пак измислувале стори. Значи, она што се случува во светот не може да не одбегне и нас. Така. Ова е нешто што не смее да се прави на ниту едно ниво. Мора тука да се почитуваат стандардите, мора тука да се има етика и во публикување и во изнесување на податоци, па макар и да не се публикуване. Значи, инаку овај норвежанецот ви кажав дека е в затвор, ова е исто така лавна фузија, русин што работи во Америка, исто така заврши в затвор. Оваа приказна за првото клонирано животно, знаете така, овцата Доли, Доли си била обично животно, како и секое друго јагне, значи немало врска со целата таа наука и целата таа приказна околу нејзо. Е, сега прашуваат, или се прашуваме во Македонија како е. Шо да ви кажам? Шо да ви кажам, че сгрешам? А и шо да ви кажам, нема да сгрешам. Минате и од саботата имавме конгрес некој на стоматолозите и на паузата бев, неја гледам Ана Радеска, вика, инспирација кај најдувате за ваквиве теми, ги кажував таму, дојдете ако можете. Викам, не е тешко да најдеш инспирација, тешко е од другата страна да најдеш инспирација. Каква е состојбата и какви се ситуациите конкретни на теренот, нешто се презема или не се презема со справување со овие состојби. Асоциацијата е бавче. Значи, на цела Македонија немате во Законот за високо образование што оваква ситуација. Немате никаде казнени мерки, казнени одредби. Значи, ова е направено како во Македонија. Секој си е, на секој си е префрла топката, никој не е надлежен за таа работа. Кај на свој УГД, за прв пат. За прв пат се преземаат чекори. Имате, знаете, имаме репозиториум, кај што секој си ги става своите работи внатре и секој слободно може да ги види трудовите. Секој може да провери плагиат ли е, не е плагиат, од некаде е преземен или не е преземен. Зошто? Тоа понатаму во изборите влегува, во напредувањето влегува, во аплицирањето за проекти влегува. Носи пари понатаму. Значи, некој треба да даде пари, а ако тоа што си го направил ти не било така како што треба, тоа значи некој ги фрлил парите во ветар. Ти си ја добил позицијата, одиш напред во кариерата, добиваш највисоки почести, највисока титула во обшеството, а во суштина нешто како тие предходниците. Така, пред во 2011 година поништена магистерска титула поради плагиат, прва во Македонија. Прва и единствена до сега. Спречен избор на неколку професори во звање, во повисоко, затоа што правиле некоректни работи. Најмалку 7 обиди има на спречени за бранење на специјалистички и магистерски работи, најмалку 7, што ги знаеме ние, што не ги знаеме или што имаат поминато, може би има некој поминато. Имаше и процес против наставник, кој што доведе до ситуација да биде казнат наставникот прв пат. Меѓутоа, ситуацијата во суштина е се полоша и полоша. За нашето унапредување, за добивањето на проекти, ти требаат трудови. Тоа го знаат голем број на научни списанија сега. Не само од Македонија, туку од околината, туку и од светот, што прават лажни профили, што прават идентични имиња како некои веќе екзистирачки научни списанија.
што се со фактор на влијание. И те наведуваат таму да публикуваш. Голем број наставници свесно или несвесно тоа го прават. Таму можеш да публикуваш што сакаш. На каков јазик сакаш, нормално треба да си платиш некој 500 евра, може би и поевтино, и ќе имаш труд дури и со во списание со импакт фактор. Има во Бугарија, во Стара Загора, и во Врање, во Свети Николе, индијци, кинези, колку сакат. Еве сега неколку прикази ќе ви дадам на трудови, што се трудови во некои списанија, па да видите како тоа изгледа во Стара Загора. Видете го англискиот со македонски акцент овде. Значи ова, за да го имаш, лева хенд и рајт рака, пршленските, спиндол телото, ова да го внесиш во компјутер, матичната плоча ќе ти преговори при преведувањето. Невидено нешто е. Си се публикува, шо сакаш, не знам овде дека ефтино било Стара Заграда, 50 на евра, релативно ефтино. Значи, видете на еден дел од страната, шо има. Вакви зборници на трудови во Свети Николе, кои што објавуваат со хайперлинкс овдека трудови. Да, вакво нешто која ќе видиш, ваквиот труд, знаеш веднаш од каде ти доаѓа. Не треба си многу паметен. Тоа студентите веќе знаат дека не треба тоа да го прават, а го прават професори за унапредување. И не е само кај нас, да видите што се случува сега од 2014 година до ден денешен точно една година. Значи, на имейл адресите ние добиваме многу често оние спамови, invitation, нов журнал, експресно брзо публикување во тој журнал, само се плаќаат трошоците за процесирање од 500 евра, ти си плаќаш, тој ти го спакува, во PDF ти го враќа назад, сите се среќни и задоволни, дури и импакт фактор има списанието, што сакаш, ке ти направи. Нормално, некои измамници с камери стојат за сето тоа, стојат некои нигерици, некои индијци, некои пакистанци, некои кинези. И ланската година, двајца научници, Journal of Advanced Computer Technology, така мислам, Advanced компјутер, да, тоа е, со импакт фактор. И му прајка на двајца американци му дошле довдека, имейлове ги блокирале и рекле, у реду, ке ризикуваме 500 долари, ама да видите шо ке публикуваме. И му пратиле труд, оригинален, со 6 збора. Еве како се вика, еве кој е текстот, трудот, еве го, peer review, еве го, сето тоа кај можете да го најдите. Еве дури и слики има. Значи, ова е труд со списание со импакт фактор 1,17 за последните 5 години. После ова, што би рекол Дино, шо одите понатаму? Она што се прашуваме сите е, има ли лек? Бевме вклучени во такви работи, ја ќе ви кажам, нема лек. Ова ќе оди по геометриска прогресија. Експоненцијално ќе оди нагоре ова, најверојатно. Се повеќе и повеќе оваа пандемија ќе зема замав, се повеќе и повеќе научници ќе нема. Ова е еден од Лус Штенфелд, од колабораторите бивши во една физиолошка лабораторија од Германија, кој што ги знаеше сите финти на лажењето. И тој кажа само една работа. Во лагата се скриени сите вистини. Мој колега имам таму, во неговата лабораторија, сега не е тој повеќе таму, и детево оди на почеток, пратило труд за публикување, му враќаат од цел калциум, му викаат, направи ги уште овие резултати, и све е во ред, вика, супер трудо, детето радосно, овој бил експерт за тие експерименти да ги направи со флуоресценција, и му вика, Луц, вика, ми рекоја уште ова, ке бидиш и ти коавтор во трудов, можеш ли да ги направиш? Не би рекол, зошто да ги направам, јас имам такви експерименти. Како би имаш? Само кажи ми, рекол, што ти рекоја? Сакаш флуоресценцијава да расте или да опаѓа? Имам за двете ситуација се. Вика, тој зема клетки, вика, ги става под ваде на работ, ја му викам, Луц, за бе, овие клетки ве се мртви. А бе рекол, за тебе се мртви, за мене се зашамутени.
Значи, работата е дојдена до точка кај што и најголемите борци и оптимисти легнуваат и викаат, што викаше генералниот секретар, замина на конјот во реката, ама барем ние нешто што можеме да спасиме, да спасиме. На глобално ниво ништо нема да спасиме, ама тука на локално можеме нешто можеме да направиме. Благодарам на вниманието и фала од сега.